Тоа значи дека од денеска практично граѓаните на Република Македонија и граѓаните на Сојузна Република Германија ќе можат заемно да си ги заменуваат возачките дозволи, ако има некој македонска возачка дозвола, да ја замени во Германија и обратно, од Германија да ја замени во Република Македонија без дополнително полагање, без дополнителни трошоци, кои што до сега мораа да ги прават граѓаните на Република Македонија. Ова се и една од придобивките на интеграцијата на Македонија и кон Европската Унија.